сестран уметник, уметнички директор на театарот Џинот во Велес, негова најголема страст е уметноста во сите нејзини облици и форми. Многу нешта ќе бидат дел од ова интервју со актерот Васил Зафирчев, како што е она пошто сонува, како е да се биде во кожата на некој друг, кога и дали актерот ја напушта кожата на оној кој го толкува. Сцената е место за кое што сонува веројатно секој актер. Како ви опишале како е да се биде нацена за Васил Зафирчев? За мене сцената е место на кое што сум највистински најсвој. Somewhere over the rainbow, bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why can't, oh why can't I? Се наоѓаме пред Новиот Велешки театар. Вие сте веќе неколку години уметнички директор на истиот театар. Колку е поразлично или колку може да се биде и вистински на сцена и вистински актер, а во исто време и да се влијае на сето она што ќе биде уметничка, да речеме, нешто што ќе биде како уметност прикажано за Велишан и Велес? Креативно е во секој случај и не е многу поразлично од она што ми е примерна професија, затоа што во иста насока како што како актер размислувам за представите и творечките ангажмани, така и како уметнички директор, иако позицијата уметнички директор покрај тој креативен уметнички дел има се разбира и своја административна страна, која што е исто така убава, затоа што е врзана со грижата за театарот, за ансамблот, за нивните вистински и креативни потенцијали со кои располагаат, за изборот на текстовите кои програмски ќе се поддржат во текот на годишната програма, евентуалните гостувања, фестивали, репертуарската политика, кадровската политика. Мене ми е многу драго што за релативно кратко време успеавме да си ги вработиме сите актери од немладите генерации, особено кои што се попотекло од Велес, така што сега имаме така една фина бројка на актери од различни генерации во рамките на уметничкиот ансамбл и се разбира секако. Имавме и доста вработувања во однос на техничките кадри, административните кадри, така што театар кој во годините кога јас почнував имаше само 11 вработени, од кои 10 актери, а едно административно лице, сега театарот ни брои околу 40. Што е секако многу значено. Значено за таа театарска традиција која што е несомнено историски дел од Велес како град. Не можам да не ве прашам, рековте дека дел од ансамблот биле луѓето од, да речеме, средната генерација, што чисте сега, да речам, уметнички директор. Дали тоа некако ги помислува? Колку тие ви веруваат или нема никој? Јас никогаш не сум се поставил како предпоставен, како директор. Јас сум предсек колега со останатите актери од ансамблот, затоа што се тоа луѓе кои, кога сум бил на самите почетоци, голем дел од нив ми биле ментори, голем дел од нив се моја генерација, но има и помлади, се разбира, од мене. Но пред се сме колеги, ние многу отворено разговараме за сите предизвици, сите проблеми со кои се соочуваме. Така што не, јас не ги сакам тие автократски и технократски позиции од кои што се застапува позицијата. Напротив, јас сум многу отворен, комуникативен човек и многу искрен човек. Јас искрено им пристапувам и на предизвиците, и на проблемите. Апсолутно немам никаков проблем да кажам дека нешто не можам или дека нешто не знам и да научам од оние кои што има што да ми кажат. Што работите во моментот? Пред неполна една недела и половина завршивме со еден голем проект Медеја, кој што на кој што нашиот театар работеше само како технички копродуцент, некој тоа беше представа во продукција на Сдруженијето на граѓани фестивал на античка драма Стоби, прв проект од доменот на пограничната соработка со Грција. Тоа е една копродукција која што работевме со слично сдружение од Лерин, кое што е посветено токму на античката драма. И веднаш после таа премиера продолживме со подготовките на представата со работен наслов Старицата од Калкута, работена според текст на непознатиот израелски автор Ханок Левин, за кој што ги откупивме авторските права, кој што ќе биде во режија на нашата режисерка и некој вработена во театарот Софија Ристеска. Станува збор за еден многу интересен текст од доменот на сатиричниот и политички ангажираниот театар со многу прекрасни ликови. Очекувам дека ќе направиме една исклучително богата представа и жанровски и актерски, која што на одличен начин ќе комуницира со публиката, а премиерата ја очекуваме некаде кон средината на месец март. И веднаш потоа продолжуваме веќе со втората премиера од годинишната програма. Се станува збор за представата Бели Ноки од Достоевски во режија на Звезда Ангеловска, со која што ова ќе ни биде практично трета соработка како театар и режисер. И кога веќе Звезда ја споменавте, еве и ова прашање нека биде овде поставено. Алма Малер, и вашето режисерско, да речеме, искуство, па сте рекле тамо некаде дека жената е она, сега парафразирам само, можеби не беше вака точно, жената е онаа која што може да го подобри светот или да го направи пубаво место за живење, или дека жената е посилниот пол. Зошто жената и женскоста е принцип? Заради женскоста како принцип на создавање, а не принцип на рушење, кој де факто се врзува за принципот на машкоста. И во таа смисла мислам дека таа убавина за која говорат многу луѓе дека ќе го спаси светот е всушност таа убавина и добрина која произлегува од женскоста како принцип, кој де факто е принцип на творење, на создавање убаво и добро. Машкоста е дефинитивно историски, цивилизацијски погледнато принцип на рушење, на деструкција. Јас не се сложувам дека токму овие постпазарни процеси кои произлегуваат од глобализацијата или од таа експанзија на материјалното во некаква етичка и естетичка смисла дека придонесува за спојување на половите. Напротив, мислам дека половите се повеќе се диференцираат, особено што принципот на женскоста станува се повеќе и повеќе доминантен во промислувањето на светот, кој што го живееме, што сметам дека е добра и убава иднина за нас како човештво, кое за жал цивилизацијски и историски погледнато одамна духовно пропадна. Така што верувам дека женскоста е принципот кој ќе не врати на духовноста внатре во нас. Сцената е место за кое што сонува веројатно секој актер. Како би опишале, како е да се биде нацена за Васил Зафирчев? За мене сцената е место на кое што сум највистински, најсвој. Во најсуштествената смисла на собственото постоење. Таму сум она што сум вистински одвнатре. Отворен, искрен до крај. Храбар. Сцената всушност нуди можност да бидете се она што не можете да бидете во реалниот живот. И тоа е веројатно најубавата страна на актерската професија. Од секогаш било така или и тоа е дел од нешто што се учи, се добива како чувство? Вербата во тоа беше од секогаш иста. Меѓутоа со текот на годините, со текот на искуството, со зрелоста која што човек ја добива и како човек и како уметник, се зголемува само одважноста да се биде уште поискрен, уште похрабар. И тоа публиката знае да го препозна. Знае да го препозна од улога во улога, од представа во представа. И веројатно тоа се најубавите моменти, затоа што ова е сепак ефемерна професија, уметност на мигот, од неја не останува апсолутно ништо, останува само некакво емоционално сеќавање, некаков спомен, некаква фотографија, плакат. Но тие моменти кога на таа искреност и храброст кои буквално ја фаќаат и удираат од земја публиката, се моменти кои се памтат до крајот на животот. Како е да се има можност да се влезе во кожата на некој друг? испитувачки. Некои улоги ги градиме преку интроспекција, истражување во себе си, а некои улоги ги градиме истражувајќи ги другите. Театарот всушност е една од ретките сценски уметности која го промислува и истражува животот внатре во вас и надвор од нас. И тоа е море од бесконечни можности, од бесконечни обиди. Нема крај. Нема крај ниту на прашањата, нема крај ниту на одговорите, затоа што еден одговор произлегува од друг и така до бесконечност. И во тоа е убавината, тоа дава можност процесот на работа на една улога да не заврши со премиерната изведба, која е всушност само прв контакт со публиката, туку да продолжи понатаму од изведба во изведба. Вие истражувате уште повеќе и го движите ликот се подлабоко во него и се повнатре во вас. До себе, да. Сигурно сум те прашувала и сега ве прашувам и вас, постои ли момент кога влегувате во улогата и потоа едноставно, и колку е тоа едноставно, и дали е воопшто можно да се излезе без ништо да остане во вас од улогата која што сте била, од некој друг на сцена? И колку можеби тоа што го носите на сцена како некој друг потоа гради, не сакајки, свесно, несвесно, гради нешто во однос на карактерот, во однос на себе препознавањето или спознавањето на себе самиот? Кога станува збор за ова прашање, со секогаш сум за демистификација на тој дел од актерската професија. Театарот е методологија како и секоја друга. Театарот е пред се занает. Театарот е пред се причини и последица. Тоа вклучително се однесува и на психоемотивните техники со кои се гради една улога. Процесот дали актерот ќе влезе подлабоко или ќе може полесно да излезе, зависи преци од естетичката профилација на представата, од жанрот, од методологијата на режисерот, но најмногу од актерскиот пристап. Има улоги кои ве бараат цели и во кои не сте ни свесни кога така длабоко се фрлате внатре во нив. И ви треба многу повеќе време да излезете. Значи, можно е да се излезе во секоја смисла, така? Да. Се разбира дека тоа остава последици поднос на психоемотивниот хабитус на актерот. И затоа постојат техники како човек да го одвои тој дел од собствената професија пред да се врати во реалниот живот. Јас не милувам кога некои колеги ги мистифицираат тие процеси. Тие процеси се интроспективни, се внатрешни, се случуваат внатре во нас, се многу интимни, за нив не се разговарат, тие не се споделуваат. Тоа се интимни процеси на секој еден актер и тоа е дел од нашата лична психоемотивна и ментална хигиена како уметници. И тоа се процеси илуминативни кои ги има секој еден уметник, без оглед на тоа дали станува збор за театарот како изведбена уметност или станува збор за музика, за ликовна уметност, се едно. Тоа се процеси кои се дел од карактерот, од природата, на професијата на секој еден уметник. Понекогаш си болни, затоа што ние, работејќи на една улога, откриваме некои нови вистини за себе си. Тие нови вистини не се секогаш убави и благопријатни. Честопати знаат да бидат и болни. Исто така, работејќи на некоја улога, откриваме нешто за другите, препознаваме природи, собитија, состојби, карактери на некои нам блиски, драги луѓе. И тоа ни го менува нашиот однос потоа со тие луѓе. И тоа е убавината на оваа професија, затоа што е постојано жива. Вие постојано сте во контакт со себе си. Од тој аспект актерската професија е длабока медитативна. Таа бара да сте постојано во контакт со собственото највозвишено јас и да го повикате вашето највозвишено јас кога се впуштате во тој процес на креација, иако ние сето тоа го правиме апсолутно рационално, со предумисла, со очекување, со психоемотивни техники, со некаков занеет и методологија, сепак ние на крајот од процесот сме медиум низ кој што минува некаква енергија, минува некаква универзална мисла, универзална емоција, која што на еден универзален начин ја допира публиката пред се на емоционално, на базично ниво, а потоа и на интелектуално, на естетичко. тоа се веќе другите слоеви на представа кои не се нужни, затоа што публиката пред се го доживува театарот сетилно, го доживува низ сите сетила кои ни се дадени од природата. И тоа е една од најголемите и најубавите страни на оваа професија. Кога Васил Зафирчев реши да стане актерот? Васил Зафирчев? Имаше миг кога кликна нешто или од секогаш знаевте? Несвесно уште многу, уште во најраната возраст, уште некаде на своји 7-8 години, кога прв пат во животот тетка ми ме однесе на театар. И не случајно, тоа беше Велешкиот, ама не овој, старата театарска зграда на Велешкиот театар, и тоа, замислете, беше представа со Петре Прличко. Стимале среќа. Се викаше на Сечила, во режија на Душан Нумовски, игра сега веќе сите повозрастни колеги од нашиот театар, кои сега спаѓаат во таа средна генерација, да речам. И тоа беше едно за мене многу потресно искуство, многу возбудливо искуство, кое што буквално ме помести. Од тогаш почнав да мечтам за театар, да мечтам да сум често таму, често во публиката, а со текот на годините се јави желбата и да го истражам оној дел зад сцената. И таа прва моја така рационална, свесна промисла се случи кога ја бев некои свои 13-14 години. Буквално на моите родители им кажав, јас сакам да ме однесете до театар и сакам да станам дел од тогашната младинска сцена која постоеше. Тоа е од некаде 93-94 година. И оттаму веќе беше јасно дека јас ќе продолжам во таа насока, затоа што тоа сфатив дека ми е голема љубов. Иако имав уште една друга голема љубов, која беше абсолютно спротивна на оваа уметничката, тоа беше астрономијата и астрофизиката, затоа што многу исакав и математиката и физиката, така што ако не бе фактор, сигурно ќе се насочам во таа насока. Иако ги обединува едното и другото, таа потрага по бесконечното, таа потрага по одговорот, што е прво јајцето или кокошката. И тоа се веројатно енигми и на двете науки, ќе речам, за животот и за светот, за начинот како ние го промислуваме светот, а како светот во суштина е. И тоа се бесконечни прашања и одговори на кои никогаш не може да дадете дефинитивен одговор. И тоа е таа вечна сизифовска потрага по вистината и убавината, натре во нас и надвор од нас. Ни раскажавте, ама мислам дека може би има уште нешто за раскажување. И рековте нешто на титка ви кога излеговте од театарот. Како тоа го доживеавте и преживеавте? Јас бев толку потресен што молчев. Молчев до не стигнавме дома. Потоа титка ми приготви чај и ме прашаше какво е моето доживување за тоа што го видов. Како го доживеав јас театарот. Јас театарот го доживеав како слики кои се отвораат и затвораат. Слики кои се отвораат и затвораат. Значи, јас првенствено не бев фасциниран само од актерската вокација во рамките на театар, току од таа синкретична природа на театарот, кој обединува внатре многу уметности. Слики кои се отвараат и затвораат, кои имаат мирис, кои имаат боја, кои предизвикуваат некаква сетилна сензација кај гледач. Тоа е она што најмногу ме удри во театарот, и тоа е она што сега како професионалец кој работи, твори и живее театар, се обидувам да го промислувам кога работиме на една представа. Тоа е представата да не функционира само на ниво на една информација, току во себе да содржи повеќе нивоа на информации кои различни слоеви од публиката различно ќе ги опфаќаат. И тоа ми се чини дека една од суштинските функции на театарот, кој не е само да забавува, току пред се таа дидактичка функција на театарот да го образува и да го проширува тој емоционален хоризонт на публиката, да го отвара за некои нови искуства. Па нека се исетиме. Може ли да ни опишете како Васил Зафирчев подготвува една улога? Како изгледа тоа? Нешто од интимниот дел за кој што велите можеби актерот не треба да зборува. Јас работам на проба. На проба? Да. Дома не? Дома работам, но тоа е интроспективен процес. Тоа е процес внатре во мене. Јас не сум од типот на актери кои си репетираат дома, кои си репетираат текст, кои си подместуваат дел од мебелот за да пробаат. Има такви актери? За мене се има, абсолютно. Да. Различно е тоа кај секој актер, индивидуално. Јас си работам на проба, таму ги испробувам нештата кои веќе во мене оживеале и созреале за да ги пробам. Но останатиот дел тоа е еден континуиран интроспективен процес на анализа, на истражување, на прашање, на одговори, на барање по собственото емоционално сеќавање, на барање по луѓето кои сум ги сретнал, кои ги среќавам. Многу е чудно и интересно. Некогаш решението на ликот можете да го најдете буквално на улица. Да сретнете некој апсолутно за вас непознат човек кој во моментот ќе ви прати информација која е зрното на вашата улога која во моментот ќе работите. И тоа да ви ги отвори вака во секунди сите светови на тој лик и тоа просто да го видите. Потоа е секако занаетот и методологијата како тоа да го преведете, да го артикулирате со сите таленти и средства кои ги поседува еден актер. Се разбира, тоа не е само зборот, не е само говорот, не е само емоцијата, не е само умот и душата, тоа е една синкрезија од можности кои ги има актерот како тоа да го живее, за да може да го пренесе на публиката, но не и тоа најважно. Најважно е како тоа да стане репетитивно, како да може тоа да го прави секој пат и на секоја изведба, а да изгледа како да е сега прв пат. Тоа е проклетството од една страна на нашата професија, која од една страна многу не полни, а од друга страна и многу не троши во таа ментална и психоемотивна страна. Вербата, посветеноста и истрајноста. Да продолжам да чекорам по мојот пат. Тоа е движечката сила на актерот Васил Зафирчев. Somewhere over the rainbow bluebirds fly. Birds fly over the rainbow. Why can't, oh why can't I?